Почитувани слушатели, ви посакувам Божи благослов. Дали Исус на вистина воскресна од мртвите? Тоа е суштината на нашата вера. Како знаеме дека тоа е историја, а не мит или легенда? Постојат неколку силни причини за тоа. Прво, празниот гроб. Празниот гроб е силен доказ дека Исус воскресна од мртвите. Учениците го проповедаа тоа во Ерусалим и на секаде, И никој не велеше дека тоа е глупост на некои си занесени луѓе. Зошто? Затоа што празниот гроб не беше само некоја нивна замисла, туку им беше познато тоа на сите во Ерусалим. Верата на неговите ученици, како второ. Кога Исус умре, неговите ученици се разочараа, веќе немаа надеж но по некое време, кога тој им се јави, тие беа толку убедени дека Исус е жив и воскреснат од мртвите, што едноставно оставија се и тргнаа во мисија по целиот свет за да го проповедаат овој непобитен факт. Тие беа толку убедени што веќе не се плашеа тоа да го платат и со својот живот. Како трето, сведочењето на жената или на жените – сите четири евангелија, Матеј, Марко, Лука и Јован, сведочат за тоа дека жените биле првите сведоци за Христовото воскресение. Сведоштвото на жените или жената во тогашниот свет не се сметаше за валидно и не смееше сведоштвото на жената за некоја важна работа да биде земено за потврда. Но, вистината што е сведочи Библијата е чиста вистина независно од кого доаѓа. Четврто, промената на Јаков, братот на Исус. Во Евангелието според Јован се зборува дека и браќата на Исус не веруваа во него. Тоа е запишано во Јован, седмата глава, петтиот стих. Таму вели, зашто ни неговите браќа не веруваа во него. Откако Исус воскресна, тој му се јави на Јаков. Тоа е потврдено од устата на апостол Павле запишено во прво Коринтијаните 15-та глава 7-миот стих. Потоа му се јави на Јаков, па тогаш на сите апостоли. По се изгледа дека на Јаков посебно му се јавил. Јаков се уверил дека Исус е жив и потоа ова го гледаме, го гледаме како ја предводува црквата во Ерусалим заедно со Петар. Кога тие завршија со говорот, проговори Јаков и ја рече, «Мажи, браќа, послушајте ме». Тоа е запишено во дела на Апостолите, 15. глава, 13. стих. За да не се сомнева некој дали е на вистина тој брат на Исус, Павле тоа го потврдува во Галатјаните, 1. глава, 19. стих. А некој друг од Апостолите не видов, освен Јаков, братот Господов. Да, и тие што беа сумнежливи, скептици, со воскресенијето на Исус се преобразија во верници. Која беше причината? Беше мртов, го видоа жив. Петто, сведоштвото со факти од устата на Павле во тогашниот свет. Павле ни дава едно кредо – Тоа кредо значи официјална изјава на заедничко верување на првата црква. Зашто ви го предадов прво она што го бев примил, дека Исус Христос умре за нашите гревови според писмата, дека беше погребан и воскресна на третиот ден според писмата, дека му се јави на Кифа, тој е Петар, после на сите 12 ученици, пото им се јави еднаш на повеќе од 500 браќа од кој повеќето се живи до денес, а некој починаа. Потоа му се јави на Јаков, па тогаш на сите апостоли, а најпосле ми се јави и мене, како не, на некое недоносено дете. Тоа не е приказна, составена по, не, по многу години од Христовиот живот. Туку, континуитет уште од моментот кога се случи воскресението. Павле вели дека тоа го примил како сведоштво и од другите, Не е тоа некоја негова измислица. Воскресенијето е втемелено на сведоци и тоа мнозина. И како шесто, последно, модерни сведоштва во денешниот свет. Во која држава да отидеме, ќе слушнете сведоштво од луѓе, чии што животи им се промениле, благодарение на верата во Исус Христос. И тоа не е само некоја традиција, како кај многу религији, туку сведоштвата се жив доказ на нивниот воскреснат живот од мртвите. Тие сведоштва се живи сведоштва на оние кои биле духовно мртви. Тие ја изразуваат својата неопишлива радост за новиот живот во живиот и воскреснат Христос. И ти можеш денеска да станеш сведок на Христовото воскресение. Поверувај дека тој умре и воскресна за тебе и ќе го доживееш истото искуство и сведоштво на Петар, на Јаков, на Павле и на сите до денешен ден. Бог да ве благослови почитувани слушатели. Амин.